Ќе го замениме терминот, проектот „Мој термин и учинок“ со систем кој што ќе обезбеди побрз и поквалитетна здравствена услуга и ќе воведеме систем кој што ќе биде на секое ниво со точно утврдени рокови и обврски. Ќе обезбедиме достапност до матичен гинеколог, значи секоја жена да има свој матичен гинеколог, секој пациент да има свој матичен лекар, вклучително и граѓаните кои што живеат во приградските и во руралните населби. Ќе ја зголемиме квотата на позитивни лекови и ќе овозможиме да на годишно ниво се зголемува уште по пет лекови на позитивна листа, согласно потребите кои што ги имаат граѓаните. Ќе овозможиме еден интегриран информатички систем, кој што ќе овозможи поврзување на здравствените установи и на здравствените услуги за поквалитетен здравствен систем. Ќе воспоставиме мрежа на здравствени установи на територијата на Република Македонија со цел за подобра услуга на граѓаните на сите нивоа. Целта на Социјалдемократскиот сојуз е да се бори за изградба на еден достапен, квалитетен и долгорочно финансиски одржлив систем на здравствена заштита, со граѓаните во центарот на здравствениот систем, како зајакнато чувство на одговорност на поединецот за сопственото здравје и за здравјето на другите граѓани. Со тоа што ќе овозможиме повисоки плати на лекарите за 100% и подобри услови и амбиент во кој тие ќе работат, ќе ги задржиме лекарите да останат овде во Македонија, слободното време да се едуцираат, да стекнуваат нови знаења и вештини, а не да учат странски јазик и да ја напуштаат нашата земја. Ние имаме план за живот во Македонија, гарантираме достоинствен живот на сите граѓани, вклучително оваа таргет група на пациенти и на доктори, затоа што за нас секој е важен.